Во прашање е државата. Ова не е правда. Веќе законите и уставот не важат. Ова е заробена држава. Погледнете денес. Не е тема тоа што секоја втора вечер имаме убиства, имаме насилие, грабежи, рекетари. Тема се луѓето кои беа на страната на државата. Ова се прави за да се отвори пат за промена на име, идентитет, јазик, неуставна двојазичност, историја. Бараме безусловно запирање на сите овие процеси на политичкиот прогон. Бараме итно и безусловно стопирање на малтретирањата, на теророт и изживувањето кое го прави СДС. Бараме итно пуштање на слобода на сите лица кои се офатени со овој класичен политички прогон. Сите оние кои се дел од овој политички прогон, од оваа незаконитост, треба да знаат дека тркалото се врти и одговорност за сите прекршувања на законот ќе има, колку и да се чувствуваат сега безбедно и сигурно.